На денешен ден, пред точно 72 години, во ова област, во овие райони, беше формиран првиот партизански одред за конечно ослободување на Македонија. Денес, од ова место, после точно 72 години, ние им се поклонуваме на тие борци, но и се повикуваме на таа традиција, затоа што и денеска е дојден денот за ослободување на Македонија. Добро вечер, Струга! Добро вечер, храбри луѓе! Добро вечер, борци за правда, борци за слобода! Цела Македонија, еве веќе 2 месеци е на нозе и покажавме решеност дека нема компромис за правдата и за слободата. Дали сега тука да застанеме? Назад нема, враќање нема. Се додека целосно не ја вратиме правдата, се додека не си ја зграпчиме слободата. Горд сум што сум овде вечерва со вас и што можам да ви се обратам. Горд треба да биде и секој од вас, затоа што овде сега се пишува новата историја на нашата татковина. Сите ние овде поставуваме еден нов камен темелник на нашата татковина. Камен темелник на една поубава и посилна Македонија, просперитетна Македонија. Македонија која што ќе ја сакаат и почитуваат сите. Македонија која што ќе се грижи за своите деца и ќе обезбеди парче леб за секого. Македонија која што ќе биде дел од современото европско семејство. Никола Груевски и неговата тајфа се прават како да не се од тука, како да не гледаат што се случува и што народот бара. Се однесуваат како гатачи да им се советници. Кога народот вели сакаме правда, нив тоа некако не им се слуша. Дали сакаме правда? Сакаме правда! Сакаме правда! Сакаме правда! Груевци, народот одовде ви порачува. Ако нема правда, за џабе, за бадијала се сите проекти, за бадијала е програма. Ако нема правда, нема ниту економија, нема ниту развој. Ако нема правда, нема да има ниту мир. Нема правда, нема мир. Нема правда, нема мир. Нема правда, нема мир. Селективна правда не е правда. Правдата или ќе ја има за сите, или нема да има за никого. Криминалците, вистинските криминалци треба да одговараат пред правдата, а не да се врши прогон на нашите другари, соборци, борците за правда и борците за слобода. Груевски и тајфата мора да се соочат со правдата. Мафија, народ! Затоа што народот сака правда. Народот сака правда, но народот сака и да избере. Гордо, достоинствено, исправено, храбро, без закани, без уцени, без крадење на народната волја. Ете такви избори сака народот, а не такви какви што ги сака Никола и неговата тајфа. Не како тие што ги посакуваше на 24 април или на 5 јуни. Затоа, почитувани пријатели, избори ќе има тогаш кога ќе се створат услови за тоа. Тогаш кога институциите и народот ќе се ослободат од јаремот на партијата. Ете тогаш народот ќе си го каже своето, но и ќе го земе своето. Драги пријатели, дали овие денови кои што се критични, се прекршуваат работите, може да се остане равнодушен, настрана, да се правиме како ништо да не се случувало,
да замижиме пред милиардите украдени евра во изминатите 10 години, да замижиме пред уништените човечки судбини, пред сите убиства кои што се пробаа да се прикријат, пред неправедно осудуваните и затвараните. Дали да се премолчи пред тоа што се затвара и се превземаа медиуми, се превземаат фирми од страна на фамилијата. Дали може да се остане нем пред сите изборни измами, пред заплашувањата на граѓаните? Дали можеме да останеме неми пред тоа што правниот систем е урнисан, а криминалците се држат на слобода? Дали можеме да бидеме слепи пред тоа што државата ни е окупирана, републиката е киднапирана од страна на партијата? Нема и не смее да се остане нем и по страна. Затоа сме ние овде сите вечерна. И затоа сакам одовде да упатам еден апел до сите оние кои што се уште се сметаат за неутрални, неопределени или пак се можеби уплашени. Поведете го стравот, откажете им послушност, немојте да верувате во нивните лаги и пропаганда, отворете ги срцата. Вашето место е овде со нас, заедно да си ја вратиме слободата на нашата држава. Затоа што шарената револуција, сите ние овде, низ цела Македонија, ние сме моторот на промените кои што мора да се случат. И ќе се случат за скоро. Толку сме различни, а толку единствени. И решени сме да ја вратиме републиката повторно во владение на народот и да изградиме едно ново, поубаво општество. Општество базирано на правдата, на еднаквоста и на достоинството. Правда мора да има, за да има мир. Да сте ми здрави и живи, заедно до слободата!